Добра вечер, вие слушате Радио Канал 103, ова е 575-то издание на емисијата Данце Макабре, во кое што ќе ви говорам за еден серијал на епизоди на Данце Макабре, кој што ги наслови в Макабре Филмфест, и се надевам дека изминатите 32 епизоди на Данце Макабре на рецензираните филмови под етикетата Макабре Филмфест се доволна индикација да сте запознаени со осмислената селекција на 6 филма кои ги рецензирам, барем се обидувам еднаш месечно тоа да го направам во рамките на Данце Макабре, во зависност доколку имам пред се квалитет за сортирање. Меѓутоа, за тие кои живеат под камени не се иницирани, тогаш да ви посочам дека Макабре Филмфест е моја селекција на квалитетни актуелни филмски остварувања, која може да си ја емитувате во вашите домови, селекција под моје кураторство, која се надевам дека ќе ви понуди малку поразличен поглед во животот со помош на филмската магија. 33-тото издание ќе го започнеме со два хорор филма, во кои ќе го погледнеме злото кое е иницирано од нечестиви сили во првиот и од човечката свирепост во вториот, каде луѓето се чудовишните ладнокрвни убици од коска и кожа. Потоа ќе ви говорам за две мелодрами, во кои во едната гледаме злоупотреба на индивидуа од страна на раководниот воено училиште, а во другата невообичаена љубовно приказна во која недовербата е присутна помеѓу партнерите. А за крај ќе говорам за еден музички документарен филм, за една од најзначајните рок-н-рол групи во музичката историја и документарен филм кој го бележи креативниот раст на еден од филмските великани кои се наоѓаат помеѓу живите денес. Така што останете со брановите на Канал 103, радиостаницата која денес слави 33 години на постоење на денот на работникот, па затоа вие опуштете се во вашите домови и дозволете јас да ве поведам во тајните на филмската уметност. А емисијата ја започнавме со две моќни композиции кои се наоѓаат на новото студиско издание на бендот Era, односно имаме можност да ја слушнеме композицијата Cure и Rumor of Light, односно Cure е всушност називот на нивното шесто студиско издание. Ставно збор за бенд кој што доаѓа од Бирмингем, меѓутоа од Алабама, формиран 2009. Нивниот шести студиски албум е издаден за австралијанската издавачка куќа UNFT, кој што ги има Silverchair исто така под нивна закрила. Стана збор за прогресивен металкор бенд кој што во продолжение ќе имаме уште една композиција на располагање да слушнеме за тоа кои се пред се нивните моќни брейкдауни, нивните моќни гитарски мелодии кои што ги владеат, односно ја слушаме Slow Sour Bleed во продолжение на емисијата, исто така се наоѓа на нивниот нов студиски албум. Данце Макабре е емисија во која 15 сезони се зборува за уметност, обора против лицемеријето, зависта и користолюбието. Тука уметниците се вистински херои, а не политичарите, и секое издание е една мала победа против шундот и апатијата. Целта на емисијата е да го доближи квалитетниот филм до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалноста за подобро да го разбереме светот во кој живееме. Вечер имаме закажано полноќет танц со смртта по 575-ти пат. Јас сум Злако Јелески, а ви останете со трансмисијата на Канал 103 до крајот на светот. Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Данце Макабре со своето 575-то издание, насловено како Макабре Филм Фест, односно 33 број има ова епизода од едицијата насловени како Макабре Филм Фест, кој за волја на вистината се поклопува со 33-те години кои што постојање ги слави Канал 103, а во овие селекции кои што ги правам од филмови, за кои ги селектирам шесте филмови кои што секоја од овие епизоди на Макабре Филмфест ви говорам, почетокот, односно првите два филма секојаш се резервирани за жанровските остварувања, а во изминатите неколку епизоди видно негодував на неквалитетната жанровска понуда за оваа година, правејќи на 2024 година да биде едно најлошите барем до сега, со гледбите кои што ги имам од погледнатото од првата третина од годината. Па во мигот кога изгледа два репрезентативни хорор филма за промовирање, со радост веднаш започнав да го концепирам новото издание на Макабре Филмфест околу нив, без да правам компромиси за квалитетите кои не би ги поседувале во целост филмовите кои би биле составен дел од емисијата. Така што започнуваме денес со Late Night with the Devil.
Late Night with the Devil е режисерско остварување на Камерон и Колин Кайрнес. Ова е нивниот трет долгометражен игран филм. Предходно ја имаат снимено комедијата, хорор комедијата с видом 100 Bloody Acres, како и омнибусот Scare Campaign. Тие снимија филм кој е симулација на еден ТВ пренос од 1977 година, во која водителот, кој глуми одличниот Девил Даст Малчијан, сака неговото шоу да достигне гледаност како, да речеме, еден Карлсон. Меѓутоа, му фали потребниот шок за привлекување на американската јавност, за да ја залепи за малите екрани, па организира тематска епизода за Хеловин, која повикува во емисијата Скептик Магионичар и да вика чие тело наводно е запоседнато демон, кој ќе се манифестира во живо, ширејќи хаос во студиото. Даст Малчијан со години е водител на Фангорија наградите, во кои што јас учествувам секоја година со моите гласови, така што роден е да биде водител, бидејќи ја има харизмата за која со години сум убеден дека ја еманира и мислам дека ова е најдобриот филм во кој може да ја докаже на дело. Иако концептот е свеж за денешниот хорор филм, морам да напоменам дека во рамките на жанрот воопшто не е оригинален, но сепак е исклучителен, затоа што во минатото има неколку култни изданија на кои секогаш мора да се симне капата, што нели кои имаат идентичен концепт, како што е британската Госпа од 1982 или мојот омилен ВНУФ Хеловин спешал од 2013, како и аргентинскиот History of the Occult. Меѓутоа, ниту еден од нив нема популарност каква што ја има денес овој филм. Така што дека е родоначалник не е, но дека филмот на Кернес се освежување на жанрот кој со години беше потребно и тоа како е. Многу ми се допадна пристапот во кој се симулира телевизискиот пренос во студио, а штом се препушти преносот на рекламите, се менува стилот на снимање кој станува хроматски, односно се снима на рака, за да се добие потребниот шмек за сцените, каде се расфрлени секакви назнаки, така злото се доближува до објективот од сите страни, а сепак да се долови организираниот хаос во кој функционира еден ТВ пренос во живо. Запофалва се и комичните интервенции, најчесто изговорени од скептикот или водителот или па од самата публика, така што има неколку чинители кои сугерираат за олицетворението на злото кое е присутно во студиото. Ефектите се на место, што практични, што кликани, девојчето убедливо глуми за поседнувањето на телото. Морам да напоменам една неважна согледба која се разви надвор од рамките на естетските квалитативи на делото, имено се јави багра на потенцијални гледачи кои што решија да го бойкотираат гледањето на филмот затоа што екипата употребила вештичка интелигенција за позадината на изведбата на логото со цел да се долови духот на 70-тите, кој полосно се разбира дека бил доработен на фотошопот дизајнер. Побуна која сметам дека е неиздржана и смешна кога е насочена против ниско буџетен хорор филм, особено тогаш каде секој долар е броен, а ако се искористат туѓи референци за да се долови духот на цртеж од 70-тите, за да биде поуберлив во филмот, не гледам причина зашто да не се направи тоа со помош на AI од страна на артистот во истражувачката фаза пред да седне и да го комплетира пред се цртежот. Ја знам проблематиката со плагиаторството, така што секој краде од секого, да беше така, немаше потреба да гледаме филмови од Тарантино, например, и од мал милион на други автори кои што реферираат туѓи дела. Така што ова бойкотирачка небулозна резултираше филмот на IFC да го тргнат од репертуарите и експедитивно да биде ставен на хорор стримерот Shudder, кој се уште не е достапен кај нас, но има снимка од делото за гледање и уживање во секој миг од творбата. Секојаш може да биде покрваво едно дело, за да се зголеми нели бројката на пулверизирани тела во крв, но не е за подценување ни халуцинаторниот епилог која трансцендира творбата пред се. Филмот ја имаше и обемен фестивалски живот, започнувајќи со позитивен одек на South by Southwest, кај што имаше својата премиера, потоа беше прикажан на Overlook фестивалот, играше во Нов Зеланд, во Мелбурн, на After Dark играше во Торонто, на Фантежа, во Гент, во Сиджес, каде што беше награден за најдобро сценарио, на BFI, Чикаго, Стоколм. Сега за сега е составен дел од топ 10 хорор филмови на годината. Ќе видиме дали ќе обстои на листата заедно со Stop Motion до крајот на
2024. И ја преброди пред се хеловинската најазда која што е ветувачка оваа година со оглед на тоа што ќе има бројни остварувања кои ќе се појават во периодот околу октомври и ноември. Така што топла препорака од моја страна е да го погледнете ова жанровско освежување Late Night with the Devil. А во продолжение слушаме најавата за Love Lies Bleeding. Love Lies Bleeding е режисерско остварување на Rose Glass, нејзин втор долгометражен игран филм, претходно го има режирано Saint Maud и претходно има бројни кратки играни филмови, која сними филм кој ќе не врати во 80-тите, како што можете да наслушнете од музичкиот избор, каде Кристен Стюарт ја глуми Лу, собственичка на вежбалница која ќе се заљуби во Джеки, глумена од Кети О'Брајан, бодибилдерка која е на поминување на изградот со цел да земе учество на изборот за најубава бодибилдерка во Лас Вегас, подготвувајќи се за надпреварот токму во низината вежбалница. Штом се инволвираат во семејните неслоги на фамилијата на Лу, односно застана на страната на сопругата, на ликот кој што е глумен од страна на Дейв Франко со неговата непобедлива джигерица, кој ќе го помодри низиното лице, затоа што е насилен сопругот од југот во сад, Джеки ќе искористи стероидната зависност за која ќе биде запознаена од љубовничката да му го смачка неговото лице во клуб масата и ја извади вилицата надвор од него, со што ќе започне да го трупа домот со мртви тела, кои еден по еден ќе треба Лу да ги отстрани пред да влезат во трага властите или па таткото на Лу, глумен од протелавениот со долга коса Ед Харис, кој е антагонистот од кој што треба да се плашат затоа што е способен сите да ги закопа под земја, штом дознае која судбина доживеал неговиот син. За филмот ви говорев три пати оваа година, најпрвин во епизодата во која ги најавив хорорите за 2024, потоа во епизодата за Sundance, потоа во епизодата за Берлинале, каде беше прикажан на двата филмски фестивали, се прикажа и на BFI, на Fantasy Film Festival Luxembourg, пред A24 да одлучат од големото платно да го става на стриминг платформите, за да може да го погледне цел свет. Rose, покрај насилните крешенда во епилозите на незините филмови, има доста суптилен музички синтвейв скор, овој пат се разбира постигнато од личниот Клинт Мансел, додека пак Марк Таунс од The Ritual и Цензор, човекот кој што го монтира филмот, мислам дека има предолг пролог од 10 минути и непотребна развлеченост во епилогот, каде ако се зазема токму тие 10 минути ќе има неуништиво време трајање. Saint Maud го рецензира во Данс Макабре, така што уште во тој филм во очи беше пред се неспорниот талент кој што има Роз за режирање на тие интимистички приказни во кои прави една симбиоза со фантастичните халуцинации насреде псувопарниот реализам, снимено страна на Бен Фордесман, кој исто така работеше и на The End of This Fucking World и на новиот филм на Rose, кој вклучува една аугментирана верзија на Джеки во епилогот, со која демонстрира незината зверска сила во бегството на Бони и Бони на стероиди, буквално. Има елементи на еротски трилер од 80-тите години во сцените во кои што се препелкаа љубовничките во кревет, што е уште една индикација за епохата која што се симулира, нагласена и со музичкиот избор, и со костимографијата, и со силните бои кои ги употребува директорот на фотографија. Бидете подготвени за крвав акционен филм, работен на хорор режисерка, кој нема да промени ништо во жанровската кинематографија, без разлика што е компактно издание, со предвидлива драматурска поставеност од првиот кадар, но ќе остави крвава трага од мртвите тела, кои не може да престигне Кирстен да ги закопа во Love Lies Bleeding, кој ја има ексцесивноста, односно напливот на 80-тите, реваншизмот на еротските крими трилери на ерата и коментар на стероидниот заслепувачки идеал да се биде најубавата бодибилдерка во светот по секоја цена. Покрај овие два филма за кои што ви говорам денес, секако дека може да ги пофалам, односно да ви ги препорачам, доколку сте љубители на фолклорниот хорор жанр, односно на фолк хорорите,
All You Need Is Dead е филмот кој што треба да го погледнете, каде се прави една андерграунд збирање на забранети композиции, односно забранети песни и напеви, и секако популарниот Immaculate, кој што играше на нашите киносали, односно еден non-exploitation, еден религиозен хорор филм, со Сидни Свини во главната улога, кој што може би ќе ви се допадне, како и слешерот Model House, кој што беа по впечатливите филмови, кои можам да ви ги напоменам да ги погледнете барем во овој период додека се актуелни. Правиме тука една кратка музичка пауза, се уште се држиме во рамките на Metalcore влијанијата, овој пат се преселуваме од САД во Германија, каде што доаѓаат Set Your Sail, односно станува збор за бенд кој што го вади нивниот втор студиски албум, именуван како Bad Blood. Првиот, мислам дека беше Nightfall од 2022, од новиот нивен албум со моќниот женски вокал, ќе имаме можност да ја слушнеме насловната композиција во која што соработуваат со Адриан Естрела, и потоа ќе ја слушнеме Best of Me и Тофа Мафа. Ќе дознаете точно што се тие кратенки, и по нив ги слушаме повратниците во оваа емисија, односно The Ghost Inside, бендот кој што го слушаме во епизодите на Данса Макабра за време на пандемијата, која го издадоа нивниот предходен студиски албум, односно нивното пето студиско издание, именувано како самиот бенд The Ghost Inside. Денес имаат нов албум, исто така издаден за Epitaph, односно именуван како Searching for Solace, кој што ќе имаме можност да слушнеме три композиции, Going Under, Dead Grip и Light Years, кои што се наоѓаат на ова моќно студиско издание. Така што ги слушаме Set Your Sails и ги слушаме по нив Ghost Inside, кој што се од Калифорнија, и потоа се враќам во етер да ви говорам за двете мелодрами кои што ги селектирав за ова издание на Macabre Film Fest. Уживајте! Вие слушате радио канал 103, ова е емисијата Данс Макабре со своето палиндромско 575-то издание, именувано како Макабре Филмфест, 33-та епизода од оваа едиција во символиката на 33 години на постоење на радио канал 103. А во вториот сегмент од репертуарот кој што го составив за денес, избрав две мелодрами кои се прилично различни, меѓутоа и двата се со неанглиско говорно подрече, едниот мексикански, другиот литвански, двата играа на Sundance и двата пролета под секој можен радар на домашниот гледач, па јас сметав дека поседуваат квалитети за кои што вреди да се продискутира, па може би ќе бидете провоцирани и да погледнете некој од нив. Започнуваме со првиот филм, Heroic. Heroic е режисерско остварување на Давид Зонана, втор негов долгометражен игран филм, предходно го има реализирано Workforce, кој го режира мексиканскиот Full Metal Jacket, односно сними мелодрама за 18-годишниот Луис, со кого влегуваме во воениот коледж во филмот, кој сака да му помогне да се пронајде и да изгради побезбедна иднина за себе и за својата болна мајка, а не е свесен дека раководните лица имаат за цел да направат од него преценен милосрдна убиствена машина. Филмот многу ме посети на делота Prayer Before Dawn од режисерот Жан-Стефан Совер од 2017 година, каде и таму преку протагонистот се нурнуваме во еден беспоштен свет на тајландски затвор, па оваа воена школа многу ме подсети на тој воен затвор, каде има хиерархија и многу лесно може да се провоцира погрешниот човек и тоа да биде последната одлука која ќе ја донесете во животот. Сега во дека неговите морални и етички норми ќе бидат ставени на тест кога ќе посведочи на криминогеното однесување, особено кога ќе вршат упади за заплашување и пред се елиминација на политичките опоненти во нивните домови за време на викендашките излегувања во градот. Лојалност која треба да ја запечати со премолчување на учествувањето во наметнатото насилство
и пред се заплашување. Дури и директорката на фотографија Каролина Коста, која беше дел од екипата на новата Суспирија, го емулира тој стедикем, односно доли движењето на камерата на исходниците и просториите на военото училиште налик Кубриковото дело, односно бојно мачилиште на Ако повеќе сакате, каде ако мислите дека вистински мажи создава училиште, тоа сте се прелажале за тоа што со посвоеченото насилство, тие што ќе преживеат нема да бидат ништо повеќе од празна челост, од некогашен човек која премолчува и фашизоидно го одобрува злото. Филмот имаше премиерата на Sundance, а потоа беше прикажан на Берлинале, Сиднеј, Солун, Гетеборг, Сан Себастијан, Берген, но беше награден исклучено од домашните филмски фестивали, односно мексиканските, а на странските беше селектиран да го пополни местото и квотата, затоа што како што мене ми пречеше предолгиот и преголемиот Кубриков маниризам и немањето на значителен епилог за ставање на точката на оркестрираното зло, верувам дека тоа и биле причините на моите колеги кои не го наградиле филмот на европските фестивали, но тоа е и релевантно за тоа што филмот ги прикажува зверствата кои настануваат во една државна институција во денешницата и неможноста да реагираат за сегнатите за подобрување на ситуацијата станува евидентна. Филмадора го продуцира и го има на Амазон да се погледне овој филм. Хероите секојаш морале да носат тешки одлуки во животозагрозувачки ситуации и голем дел од нив се наградени. А со немилосрдни убивања кои што морале да ги извршат, а прашањето е каков човек ќе биде овој херој, откако ќе го преживее ова милитантно училиште, ќе има ли PTSD или ќе стане од него платен убиец на државата во хероик, односно со што се мерат овие негови херојства и дали всушност е тоа. Во продолжение, ја слушаме најавата за мелодрамата Slow. Slow е режисерско стварување на Марија Кафтарадже, односно Кафтарадзе, втор долг игран филм кој што го има по кратките филмови кои што го има снимено и Summer Survivors беше предходниот нејзин филм. Марија сними романса за учителка по танц со преведувач на знакоен јазик кој соработува со неа, преведувајќи ги нејзините танцови сугестии на групата на глуви девојчиња кои ги сезонам кои вежбаат со неа. И нивната соработка прераснува во љубовна врска, меѓутоа мора да најде заеднички телесен јазик со кој ќе може да ја испише нивната интима. Една од пречките представува сексуалноста на преведувачот, кој во епилогот ќе биде фатен на дело како изразува сексуално задоволство, но не со неа, така што филмот е еден процес на барање на најудобниот метод и пред се практика на обострано задоволување на своите потреби и потребите на другиот. Машкиот протагонист оди против стереотипите на еден машки лик и затоа е предизвик да се биде порезигниран во изведбата, за разлика од темпераментната танчерка со која мора да ги најде заедничките фреквенции. Од сите романтични мелодрами кои имав можност да ги погледам во изминатите неколку недели, овој филм се издвои не поради формулаичноста на заљубувањето и одржувањето на врската, тоа се стапици кои се преодредени за секој автор низ кој мора да ги протне своите ликови и тоа се лимитациите во кои одлучено е да се работи, меѓутоа поради непосредниот перформанс, кој е убедлив и впечатлив од страна на актерите, односно делотворното прикажување на процесот на заљубување на овие сосема различни карактери, го прави овој филм да се издвои од баграта на епигонални остварувања. Лауринас Переиса е заложен за одличната визуализација на танцовите сцени и на интимистичките сцени помеѓу двата дзида, а монтажерката Силвија Вилкаите можела
уште повеќе да го затегне филмот на одредени места за да го направи пофлуидно течението на действието. Филмот имаше обмен на фестивалска турнеја, станувајќи третиот филм од Sundance кој го рецензирам денес, а потоа се прикажа на фестивалите во Истанбул, Сиднеј, Тајпеј, Карлови Вари, Нью Хорајзонс, Хелсинки, Цирих, Рејкјавик, Гент, PFI, EFI, Стоколм. Награден беше на Талин Блек Найтс во Гент и но исто така на Sundance за најдобра режија од светската селекција, дистрибуиран од Тотен Филм и станува представник на Литванија за интернационален Оскар, кој не успеа ни да дојде до декембриската кратка листа, например за разлика од ерменскиот филм. Но Слоу може би е концизен и јасен, но поради неговата доволно голема диференцијација од сродните филмови, секако дека е причинител зашто останал ненаграден, но е големи чекор за литванскиот филм за оваа година, кој докажа дека режисерката ги владее каноните на мелодрамата. Љубовна мелодрама снимена на 16 милиметарска филмска лента со топлина од колоритот на текстурата на филмската трака која се пресликува во обидот на парот во Слоу да го најде заедничкиот љубовен јасик. Покрај овие филмови, само да ви напоменам дека во наредните неколку дена ќе биде објавена мојата рецензија на другата емисија која што имам видеологија за филмот Asphalt City, кој што имав можност да го гледам непосредно пред пред работењето на оваа епизода и секако во изминатиот период имам можност да го гледам и The Greatest Hits, уште една мелодрама која што го тангира љубовниот пар кој што преку музиката успева да се телепортира во минатото, така што овие два филма се топла препорака да ги погледнете, исто како што се еден студен и еден топол филм како што се селектираните за оваа епизода. А тука правиме една малку подолга музичка пауза и во продолжение ги слушаме најекстремните, најагресивните бендови за денес. Имено во продолжение ќе ги слушнеме Deicide, односно бенд од Tampa Bay, Флорида, кои што ги знаете како предводници на американската дед метал сцена, кои го издадува нивниот 13-ти, ако не се лажам, студиски албум, кој што е именуван Banished by Sin, односно од него ќе ја слушаме и наслоната тема, меѓутоа предходно ќе ја слушаме и From Unknown Heights, You Shall Fall. Потоа, како премин од дед метал сцената, ќе правиме со дед Grind со Black Metal влијанија Benighted од Франција, од Сент-Етиен, кој што го издадоа нивниот 10-ти албум, ако не се лажам. Eggborn е насловот на овој албум, од кој што ќе слушнеме композициите Scars и Morg. Потоа преминуваме на Black Metal провениенцијата и американскиот бенд Folter Камер, односно станува збор за една интригантна комбинаторика помеѓу една оперска пејачка и блек метал постава, кои што издаваат за Century Media и го издадува нивното ново студиско издание кое што гласи Weibermacht, од кое што ќе имаме можност да слушнеме Лекмих и Venus in Force, ќе слушнеме, односно нивното видување на култната композиција на Velvet Underground, и ќе завршиме со ветераните Darkthrone, кои што го издадува нивниот нов, ако не се лажам, 20-ти студиски албум, Black Metal постаментот од Скандинавија, односно од норвешката сцена, Фенрис и неговата луда дружина го издадува албумот It Beckons Us All и симнуваме капа на ветеранот со помош на композицијата The Bird People of Northland. Така што слушаме екстремна музика на во Данце Макабре и како најава за документарните филмови за кои што ќе ви говорам за крајот на ова издание на Макабре Филмфест. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Данс Макабре со своето 575-то издание, именувано како Макабре Филмфест број 33, повод 33 години на постојање на Канал 103. И како и во секое издание на Макабре Филмфест, така и ова селектирав еден музички и еден филмски документарен филм, затоа што филмот и музиката се двете уметнички гранки кои најмногу се истакнати во Данс Макабре, па затоа
им давам прединство од колку на авторскиот документарен филм кој може да го погледнете колку ви душа сака на домашните филмски фестивали, но во Макабре Филмфест сакам да ја истакнам симбиозата на едукативниот и уметничкиот сегмент во еден документарен филм кој во рамките на оваа емисија се круцијални компоненти за избраните филмови. Првиот од нив е музичкиот The Stones and Brian Jones. The Stones and Brian Jones е режисерско сторување на Ник Брунфилд. Тој до сега има 30 документарни филмови зад него, познат по филмовите на сирийската убијка Айлин Ворнос, потоа тој го има работено и Куртен Кортни, Биги и Тупак, Уитни Can I Be Me е негов, Мариан и Леонард Words of Love, па и рефлексивниот My Father and Me, посветен на неговиот татко. А во неговиот најнов филм ја отвора архивата за да погледнеме што човек бил енигматичниот Брајан Джонс, односно ја реконструира неговата персона од снимките од него и од разговорите со неговите најблиски членови од фамилијата и пред се членовите од бендот Rolling Stones. За него само знаев дека како има починато, но никогаш не се заинтересирав доволно да истражам колкав е всушност неговиот придонес за бендот. И овој документарен филм ми го даде токму одговорот кој ми беше потребен за да ми го скрати пребарувањето и сосредоточи резултирањето од потрагата. Иако еден од основоположниците на бендот Rolling Stones ги знаеме како композиторски двоец на Кит Ричардс и Мик Джегер, и прашањето ми било како се вклопува Джонс во овој композиторски триаголник, а одговорот е не се вклопува и тоа од секојаш било проблемот со бендот. Джонс е заслужен за истакнатото блузерско влијание во бендот, кое и тоа како е значајно за почетокот на кариерата, меѓутоа тој се останал на тоа и инсистирал да биде постојан елемент блузот, но Джегер и Ричардс не сметале дека со истакнувањето на тој елемент ќе добијат на популярност со оглед на тоа што тие се наклонувале повеќе на другата инстанца, како што се рокчинителите и поп звукот, така што тука доаѓа до јазот во бендот, ставајќи го Джонс на маргините на бендот од страна на Джегер и Ричард, всушност чекајќи го и самиот да се откаже, затоа што веќе има премногу гитаристи и аранжери во бендот и штом се поаѓа на различна страна, тешко дека ќе има слога и кога ќе се додаде неговата зависност од наркотици, со оглед на тоа што ексцесите се надофат, кои се допренели до светската слава, ако не се обрне внимание на себе си, лесно се допира до дното, во неговиот случај од дното на базенот во рамките на неговиот имот. Така што, убаво што се соочени Джегер и Ричард со нивното однесување за кое се каа денес, но тој кајаш нема да му ја смени музичката историја. Мик Джегер и Волкер Шлондорф се всушност уметниците кои ќе се конститутивен дел од двата документарни филма за кои што ќе ви говорам денес, а се обидов да обрнам внимание на тоа кој со која девојка одел од Rolling Stones и кога почнале да се ги ротираат, престанав да им ги следам рокадите затоа што подавањето на девојката по мене членови на бенца мене е мизерен чин. Филмот играше на фестивалите во Аспен, Гент и Кетеборг, Магнолија го дистрибуираат и го има на сите платформи. Трагично е како основоположник на бендот кој сакал да биде фронтмен, ама ја немал харизмата која што ја поседува Джегер, ниту пак долгорочната визија на бендот за да остане под рефлекторот, затоа што Джегер е тој кој ја зема таа титула и приматот во Rolling Stones, а Джонс останува едно мрачно поглавје од историјата на бендот, иако без него немало ни да постои Rolling Stones, затоа сметам дека е важно да се погледне The Stones and Brian Jones, за да се пополнат празнините во музичката историја за кои не се дискутира толку многу. А во продолжение, слушаме најавата за филмскиот документарен филм, именуван Вернер Херцог, Radical Dreamer. Вернер Херцог, Radical Dreamer, режисерско сторување на Томас Вон Штейнакер, четврт негов долгометражен игран филм, односно документарен филм се извинувам, предходно ги има работено Ричард Страус, Унзајне Хилдинген, Леонард Бернстин, Дас Церисен Гени, Electronic Vibrations, Айн Саунд, Ферандер Дивелт, и моментално негово ново остварување посветено на Отфрид Пройслер. Томас режира документарен филм со еден елоквентен наслов кој накратко го опишува уникатниот субјект, односно режисерот Вернер Херцог како радикален сонувач. Многу е
значајно искусните режисери, додека се живи, да бидат искористени за земање на интервјуа и изјави од нив пред камера, за да се зачува нивното битисување, односно нивните погледи на светот, да се овековечат, за да дознаеме малку повеќе за нивните пред се протагонисти и субјекти. Мене им беше значајно да го погледам филмот, за да демистифицирам од каде му е фасцинацијата на Херцог со волуменозната, стравична и често индиферентна природа визави човекот, па кога заедно со неговата сопруга зачекорија во дворот на куќата во која е израснат, фрлена во раскошната планинска идила, ми стана јасно од каде доаѓа фасцинацијата кај него со природата, која всушност секогаш била на чекор од него, па за да се себе идентификуваш со шумскиот водопад кој го символизира и неговото детство, но и неговиот живот. Имав можност да се запознам со неговиот тонец и да присуствувам на неговото предавање, каде ги сподели неговите херцегови авантури на снимање на звук на лице место, во окното насред документарните филмови, а во филмот зборземаат неговите сниматели и соработници, како и неговите колеги, кои говорат со почит кон неговото дело, односно може да забележиме Токенхед интервјуа со Вим Вендерс, Клој Жао, Джошу Опенхаймер, Волкер Шлондорф, потоа актерите Роберт Патисон, Кристиан Бејл, Никол Кидман, актери кои се појавиле пред неговиот објектив. Пети Смит ќе слушнеме не само како се присетува дека доживување било да се пронајде киносала во која се прикажуваат филмовите на Херцог, туку и ќе отпее композиција на одјавната шпица. Секако дека не смее да се изостави перформансот на готвењето на чевлите, преживувањето на истрелот на камера, како и долгочасовните расправи со неговата муза Клаус Кински, со оглед на тоа што ќе може да слушнеме аудио снимките кои ги направил тонецот, како Кински го навредува Вернер дека е режисер на Дужиња и дека е неискусен да се справи со него, однесувајќи се како принцеза, но Херцог не му подклекнува и му вика да глуми како што се бара од него, што сведочи за исправниот човек кој е непоколеблив и може да се справи со секаква наездва, дали е испострирана актерска џукела која знае дека ќе му даде незаборавен налудничав перформанс, или треба да се подигнува брод преку планина, како што тоа го правил за еден од неговите филмови. Јас сум првиот критичар кој ќе побара да бидат коментирани сите дела од еден автор во документарен филм, но свесен сум дека документарниот филм за режисер кој има над 70 филмови нема да трае 100 минути, но ме радуваше што беа вклучени неговите понови документарци, секако беа вбројани Even War Started Small, The Essence of Darkness, Агире, The Wrath of God, Фицкаралдо, Носферату, The Vampire Grizzlyman, Bad Lieutenant Encounters at the End of the World и многу други, и нема да звучам како турбофолк елитистите и да негодувам зошто не е потрошено повеќе време на The Enigma of Kasper Hauser, Heart of Glass, Wojciech, The Wild View Yonder, Meeting Gorbachev или Into the Abyss, Lo and Behold, Cave of Forgotten Dreams или некој друг од неговите филмови кои сум ги гледал на големо платно или на мал екран, но во двата случаи неговите дела успеале да ме трогнат, па затоа имам огромна прочек кон делото на режисерот кој пишува дневници со микроскопски ракопис, не баре кријат тајни на универзумот кој само тој ги знае. Со премиера на Telluride, овој филм беше прикажан исто така и во Виена, Амстердам, Dogs Against Gravity, Шангај на за Shout, да го дистрибуираат ни сад и конечно да заврши на стриминг платформите за да може да го гледаме. Да не беше Херцог исклучителен мечтател, немаше да бидат магнетизирани лудите субјекти на неговите филмови за него, великан со режисерски тести си од челик. И не заборавајте, Вернер Херцог Radical Dreamer е документарен филм кој се базира на вистините приказна, како што е обзнаено на почетокот на делото. Меѓутоа, покрај овој филм, дефинитивно треба да ги погледнете трилер Forty, односно документарен филм за снимањето на култниот албум, потоа има можност да гледам и Jerry Lee Lewis Trouble in Mind, документарниот филм за Ханс Зимер, Холивуд требали се, така имав можност да ја и погледам, така што топла препорака да посветите време и на овие документарни творби. А денес имав можност да ви говорам за хорор филмовите Late Night with the Devil и Love Lies Bleeding, мелодрамите Heroic и Slow и документарните филмови The Stones and Brian Jones и Вернер Херцог Radical Dreamer. А за крајот на емисијата слушаме
три композиции од новиот, ако не се лажам, седми студиски албум на американската музичарка Saint Vincent, издаден за Virgin, кој што го носи насловот All Born Screaming, од кој што ќе имаме можност да слушнеме композицијата Reckless, Flee и Big Time Nothing. Јас сум Златко Ѓелевски и го затворам 575-тиот гримоар на Данце Макабре и го враќам на полицата кај останатите изданија кои крија тајните на универзумот. До нареното издание на Данце Макабре, нека се множат годините на Радио Канал 103, гледајте хорор филмови и плашете се.